Три 3000 живеат, ама 4000. Прво да ги поздравам граѓаните на Љуботен кои што се денеска со нас. Ова е нешто за кое што вреди заедно да се дружиме сите и да работиме, заради тоа што е интерес на жителите од село Љуботен, на околијата овде, на граѓаните од општина Бутел, на градот Скопје, но и на цела наша земја. Овде сме здружени сите, гледат и државата, и локалната самоуправа, и локалното население, за да направиме едно добро. Со нас се денеска пратеничката Тања Ковачев, пратеникот Ејуп Алими, представници од парламентот, ние од извршната власт, јас, заменикот, сме овде од земјоделие, директорот на Агенцијата за рурален развој и за подршка во земјоделството, но секако и градоначалникот на градот Скопје, градоначалникот на општина Бутел и со нас е председателот на местната заедница овде во Љуботен, сите здружени во нашата единствена земја да правиме добро. Убаво е што парите доаѓаат и од државата и од локалната самоуправа. Јас благодарам на силните капацитети што Бутел можел да ги смогне со овие преку 12 милиони денари, односно преку 200.000 евра. Ние партиципираме со нешто повеќе од 11 милиони денари преку проектите за поддршка на руралниот развој. За да овој пат, навистина после точно 28 години, од 91 година, кога со само допринос со сопствени пари на локалното население бил направен, конечно државата, општината стават овде рака и тоа покажуваат према својот народ дека инвестираме. Инвестираме ваши пари. Тоа се вашите пари кои што ги плаќате преку даноци и во општината и во државата. Треба да враќаме, јас како што каже градоначалникот, се надевам дека ова е само еден почеток. Навистина ова ќе отвори голема можност за подобра поврзаност и на Љуботен и на целата околина со Бутел и со градот Скопје. Но ќе отвори убава можност и за скопјани, кои што може да дојдат овде на ова прекрасно наше подрачје од нашата земја и за развој на руралниот туризам, на селскиот туризам, но секако ќе отвори одлична можност за полесен пристап на овој наш земјоделски народ, работлив народ до плодното поле, каде што работи, каде што живее и секако ќе отвори нови перспективи. Тоа е една само плюс причина да не остануваат граѓаните овде, да не заминува. Тоа е блиску населено место до нашиот главен град, треба да останат граѓаните овде, да го организираат својот живот, да биде подобар, квалитетен својот живот, заради тоа што навистина инфраструктурната поврзаност е минимум неопходна работа за се што секој граѓанин, секое семејство ќе го замисли во своите идни планови. Патот е долг 6 километри, знам дека рокот е 120 дена да се заврши, знам дека се завршени сите постапки, затоа сме денеска овде, да направиме една ајдлија за почетокот на работите, да повикаме на соработка на компанијата што работи овде, заедно со локалното население побрзо, да се заврши проширувањето на патот и после ставањето на вториот слој на новиот пат. Веројатно преку соработката и тие 120 дена можеме да ги скратиме, да биде уште побрзо, но периодот е добро избран заради тоа што некаде после февруари почнуваат интензивно дури големите земјоделски активности. До тогаш ќе може токму да се заврши овој проект. Сакам да апелирам пред вас, пред минимумите за сите градоначалници, но и за градоначалникот на општина Бутел, градоначалникот на градот Скопје. Вчера ги привршивме преговорите со Светска банка. Во декември ќе биде потпишан договорот за новиот кредит од 70 милиони евра за локални патишта. Апликативната форма почнува буквално од 1 ноември, тоа е денеска. Односно од понеделник веќе очекуваме со проектни документации, знам дека Бутел има проектни документации, градот Скопје има. Целта ни е државата да се ја преземе врската и за кредитот и да ги враќа тие кредити, а да направиме локални патишта кои се важни за граѓаните на територијата на целата земја. Да аплицираме, да ги средиме проектите, да провериме дали имат ревизија самите проекти комплетно, за да можеме час поскоро да почнеме со имплементацијата на вака огромни средства значајни, како што е овој проект од 70 милиони евра. Верувам дека до крајот на годината ќе одлучиме за распределба на проектите за водоводи и канализација, пред се од програмата ТАФ, како што нарековме, од 35 милиони евра. Тоа пред се однесува за населените места, но истовремено
очекуваме до крајот на годината да биде потпишена и новата кредитна линија од 50 милиони евра, дополнително за водоводи и канализација. Целото тоа треба да придонесе за навистина сосема подобрен, поинаков начин на живот на секаде по територијата на Република Северна Македонија, пред се во руралните места, во населените места, заради тоа што квалитетот на живот во селата е многу полош од квалитетот на живот во градовите. Наша цел е да постигнеме еднакви услови за живот на граѓаните, без разлика дали живеат во населените места или живеат во градските средини. Сакам да им честитам за почетокот на оваа градба на граѓаните на Љуботен, на општина Бутел, за ова работа, секако и на градот Скопје, и да испратам пораката да останеме заедно, да се почитуваме, да се сакаме и заедно да работиме за нашиот народ. Благодарам. Добар ден на сите, почитувани домаќини, почитуван премиер, представници на владата, градоначалник на град Скопје, пратеници. Имам денеска голема можност, чест да почнеме еден проект кој што е многу значаен за селото Љуботен и за општина Бутел. Зашто е многу значаен? Заради тоа што по овој пат дневно поминуваат 2 до 3.000 луѓе. Комуникацијата е на 3.000 луѓе кои што веќе живеат во селото, плюс викендаши имаме негде околу 40 до 50 редовни викендаши, се поврзува и селото Раштак. Со тоа докажуваме дека патот е многу важен, кој што после 30 години државата со општината го реновира, и многу сум благодарен на владата што ни овозможи ваква можност да патот биде изработен во најбрз може рок. Средствата кои што ги добивме се 11 милиони денари за проширување на патот, 5 километри, 1 метро е проширувањето, а врската на општината е да го стави горниот слој рамномерно на целиот постоечки пат. Со тоа општината Бутел одвои 12 милиони и 300 денари и мислам дека ова што сега го правиме е еден почеток за развивање на туризмот селскиот туризам во општина Бутел. Добар ден, почитуван премиер Зоран Заев, почитуван градоначалник Стојковски, почитуван градоначалник на град Скопје Шилегов, почитувани пратеници, почитувани присутни. Навистина е задоволство денес да присуствуваме на почетокот на реконструкцијата на патниот правец од Бутел до Љуботен во должина од 5,5 километри, за кој што Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој обезбеди грант од 11 милиони денари, со што покажуваме дека парите од буџетот на владата на Република Северна Македонија се искористуваат наменски, се даваат во оние средини каде што тоа е најпотребно, бидејќи преку агенцијата реализираме повеќе од 200 проекти за 80 општини, со што обезбедуваме равномерен регионален развој на сите урбани средини, меѓутоа и на сите рурални средини во цела држава. Со тоа сакаме да го подобриме и условот за живот на граѓаните во сите средини, да обезбедиме економски напредок во овие средини, да се развива туризмот, бидејќи, како што знаете, еве точно во овој регион, во општина Бутел, и овој пат ќе обезбеди проток на добра, услуги и луѓе, ќе обезбеди непречен достап до урбаните средини на повеќе од 5000 луѓе, а од друга страна ќе обезбедиме со добра инфраструктура развој и на малите бизниси, останување на младите луѓе во овие средини и економски развој на сите средини во Република Северна Македонија, а тоа покажува дека навистина сме на правиот пат кој што ќе обезбеди равномерен регионален развој на цела држава.